За неполни 10 работни денови од почетокот на годината, близу 200 штипјани платиле данок на имот или во просек по 20 дневно. Граѓаните се дисциплинирани во делот на плаќање на даноците кои што се во врска спрема општината и системот за прием на приходи по овој основ и по сите основи кои што ги уплаќаат граѓаните, си тековно течат преку празниците и работните денови. Имаме прилично граѓани кои што си го плаќаат данокот, така да тој број некаде изнесува за овие неколку дена, некаде околу 180 граѓани ги извршиле оваа своја граѓанска должност. Ова дава основа за оптимизам дека кога во прашање е данокот на имот, општината ќе успее на време да ги собере планираните 37,5 милиони денари. Надеж за ова дава и минатогодишната статистика, според која приходите од данок се реализирани со 97 на 100, што е многу повеќе во однос на 2017. Вкупните буџетски приходи по основ на даноци за 2018 година изнесуваат 82,5 милиони денари или 95,5% од планираното. Во 2017 година реализацијата била на пониско ниво, односно 79%. Кога се во прашање вкупните даночни приходи, значи имаме подобрување од над 10 до 15% во споредба со 2017 година. Останатите даночни приходи се реализирани со 91 на 100 или остварени се 11,1 милион денари. Како општина мораме да се заблагодариме на граѓаните затоа што редовно ја исполнуваат својата граѓанска обврска за плаќање на данокот на имот, што резултира со ваква реализација на приходите и секако мораме да кажеме дека овие средства повторно се враќаат назад кај граѓаните преку инвестиции во општината во вид на проекти, инфраструктура и друго. Инаку, основниот буџет лани е реализиран со 72 на 100, односно реализирани се 283 милиони денари, што е за 15 на 100 повеќе од 2017 година. Реализацијата на вкупниот буџет е 655,8 милиони денари или 74 на 100. Тоа е подобрување од околу 1 до 2% во споредба со 2017 година.